Кочанецот Тошо Јовчевски, кој по дипломирањето на Медицинскиот факултет во Бугарија направи храбар исчекор, определувајќи се да работи и специјализира гинекологија во еден од најубавите германски градови, Фридрихафен, сместен на тромеѓието со Австрија и Швајцарија. По 4 години поминати таму, сега уште повеќе е сигурен дека го избрал вистинскиот пат и дека е дојден до фаза кога знае што сака и што може. 4 години сум во Германија, во регионот сум 3 години скоро, сум прифатен исто како да сум дома. Значи, јас сум многу задоволен, слава му на Бога, работам. Има многу странци, работам во болница, јас специјализирам гинекологија, веќе сум четврта година на специјализација и навистина ми е така убаво на душата кога дојде некој пациент или пациентка од Македонија. Прифатен сум одлично, значи, на германците им е многу драго тоа што како странец, нели, се еманципирам, не само јас, општо за секој кој што доаѓа во Германија се еманципира и работи и го знае добро јазикот, така да, како што кажав, јас сум и, нели, интересен на пациентите, на пациентките, бидејќи странец, млад, добро го знае јазикот. За сето тоа што е зад него и за остварувањето на плановите за иднината, огромна улога имаат неговите родители, Лилјана и Сретен Јовчевски, кои се неговата бесконечна поддршка.